Умето сиромаштија. Овој умет нема да загине од сиромаштија, од беда и од немоч. И ние напоменавме дека во хадис муслим, дека Мухамед саллаллаху алейхи ва саллем го молил на Аллах азза ва джалла, го молил на својот господар: «Саалту Рабби салафен, фаатани иснетан, ва менаани вахида». Го молив мојот господар за три нешта, Аллах две ми ги даде, едно ми го одби. Го молев на Аллах субханаху ва таала да не го уништи овој умет со некоја природна катастрофа, како потоп, како суша, земјотрес или некоја друга космичка казна. И Аллах ми даде гаранција дека овој умет нема да биде уништен од сиромаштија, нема да биде уништен од некоја природна катастрофа, било силен ветер, било потоп и слично. Потоа го молев мојот господар Аллах субханаху ва таала да не дозволи овој умет да биде уништен од надворешен непријател. И тоа ми го загарантира Аллах субханаху ва таала, дека иако овој умет ќе има постојано непријатели и ќе има постојано војни, меѓутоа надворешниот непријател нема да може да го искорни овој умет, нема да може да го истреби овој умет, овој умет ќе остане до судниот ден. И на крај, вели Мухамед салаллаху алейхи ва селлем, и го замолив Аллах за оджелне да не дозволи овој умет меѓусебно да влезе во кавга, да влезе во меѓусебни војувања, нетрпеливост, кавга, расправа и слично, а тоа Аллах за оджелне ми го забрани. Значи, она што му го одбил Аллах за оджелне беше дека Аллах за оджелне не му дава гаранција дека овој умет нема да има меѓусебно војување, нема да има меѓусебна кавга и расправа, и дека тоа ќе се случи овој умет. И ако погледнеме околу состојбата на уметот денеска, исток, запад и север и југ, ќе видиме дека навистина во муслиманските редови постои кавга, постои расправа, постои нетрпеливост, постои крвопролевање и постои меѓусебно војување. Бидејќи за тоа Аллах не дал гаранција дека овој умет ќе биде поштеден и ќе биде сочуван.